Готов после оган да бљам. Здраво, наши гледачи, благодарам на сите кои досега стиснаа subscribe на нашиот канал. Вие сте на каналот на Машки свет и знаете дека секогаш ние сме тука да информираме, да ве дружиме и да ги едуцираме сите оние мажи во нашата држава и пошироко. Од денеска решивме да направиме еден нов сплет на активности кој што ќе вклучува и гости во нашиот канал. Па за таа цел решивме да започнеме со рубриката „Ќе го јадеш“. И во оваа рубрика ќе имаме можност да поставуваме прашања на нашите соговорници, односно на нашите гости. Ќе јадеме малку ајвар, а до каде ќе стигнат тие, ќе видиме во овие изданија. За првата емисија решивме да го поканиме човекот кој што многу добро го познавате, човекот кој што е искусен познавач на љутините и на јадењето љуто. Станува збор за ТВ радио водителот Марко Новески. Шеше. Здраво, Марче. Извини. Не можам. Многу ми е чудно, прво да ти кажам вака, што треба да ти правам интервју, зашто толку многу те познавам што не знам. Ти мене ми е чудно, озбилно. Глупо ќе ми биде да те прашам нешто, а све знам, отприлика. Одговара, што ме викна, само за да го јадам, така? Не, генерално те викнав затоа што знаеш дека имаме една убава лепеза на љути производи. За кого, како убава, бра? Па кои што ќе мора да ги пробаме. Имаме 10 ајвари, сите си имаат сопствено име, сите си имаат сопствена цел и задача. Твојата задача е, Марче, да стигнеш до десетката без да се напиеш ништо од сите овие пијалоци овде, а во случај ако негде заглавиш, Стај го одма тоа тука и остај го. Е, вака, па ќе го свртам на кај тебе, да знаеш. Со цевката на кај мене, таму. Ова ти е повикај пријател, чисто да знаеш само. Инаку, 10-те ајвари ќе ги објасниме во текот на целата емисија. Океј. Идејата е за секој ајвар да кажеме по некои збори веднаш по јадењето на ајварот. Ако можам да зборам, брат, ќе видиме. Не да ми љуто, озбилно ти кажам. Не знам. Ако не, ја ќе јадам, па ќе ти хукам. Ако може така. Очи на ми злата ман. Првиот ајвар кој што го пробуваме и двајцата ќе јадеме, така што ќе го јадеме двајцата. Идејата е да одиме од најмалку лутиот, односно од благиот, па се до најмногу лутиот. За шабанеро, кој што е првиот ајвар, вели: вистинскиот вкус на хабанеро пиперки измешан со тежок турбо фолк, ти ја гори душата и те претвара во шабанеро. Препорачливо да се јаде со турбо фолк. Оле! Вака или онака, Марче, ќе го јадеме. Оле! Со леб. Да се одма јадеме? Ла. Ај на здравје. Ова е број еден. Може да го коментираш слободно вкусот. Љути. Е, како не љути? Е, првото е ова. Добро, ова можам да го истрпам. Реално правиме. Ова е добро, ова ми е како домашна лутеница што сум јавел. Со малце поише љути. Леле, брат, ако првото љути, вака што Имаш проблеми со синуси? Да. Ај вака. Да беше животно, кое животно ќе беше и зошто? Оу. И не знам што би бил. Куче, џукела. Зошто сакам да сеакам по улици? Да. Јадам што стигнам и кај стигнам. Очигледно. Така да. Се качувам на коленце. Џукел, не ми текна ништо по памет. Не знам, мајмун вајда би сакал да бидам. А зошто мајмун? Да. Па не знам. Според кинески хороскоп нешто? Не, не, не. Зашто у последно време напален сум на какви качувања, на А напален си ко млад мајмун. Да, ко млад мајмун, баш и тоа. Немам бе, никад не сум мислел кое животно би сакал да бидам. Идеме со прашање број два. Дека секогаш моите ми се обраќале со онакво, генерализирале, животно едно. Мајмунче? Џукел едно. А, не, се допрев до ова да го лижнам или не? Не. Не го лижи. Не го лижам. Ќе останам да ме изненади. Изгоре ли се, бато? Ла. Ова е број два. Станува збор за ајвар кој што вели да го лапнеш без да го пипнеш. Ако ти капне и да погинеш, колку можеш ќе се спасиш. Е, па лапни си, бато, зашто вака или така. Е, јас ќе го лаптам без да го пипнам. Не е толку љут. Се е. Ако тебе не ти е толку љут. Да, да, да. Имаш ајвар на устата. Не, не, имам и на други места за малце. Марче, кој изум би сакал ти да го измислиш? Како се викаше? Наизменична струја. Наизменична струја? Да, на Тесла. Да. Тесла или Едисон, сега тука има Не, не, он беше, нели, ја мислам дека беше он еднонасочна, дека беше, како се викаше, така, после дека Никола Тесла доаѓа со овако, да, па му ја краде, Значи, Србин сакаше да бидеш по Не, не сакам Србин да бидам. Туку? Не, сакам да си бидам македонец, ама да сум паметен македонец, како Никола Тесла. Или со Ајнштајн се мислам. Не, бе. Фројд. А имаш некој изум кој што до сега го имаш измислено? Не би рекол. Не, не би рекол, стварно немам. Идеме на тројка. Имав у четврто, пето одделение, не знам со која амбиција ме прати тогаш наставничката на натпревар ОТП, оние што ги правеа нешто, народна техника држење. И решив да правам цвигери со брисачи. Нормално никад не ги направив. Никад не ни почнав. А тогаш носеше цвигери? Да. Е, па, по потреба. И бев соочен со проблемот, нели, влегуваш у просторија, ти се замаглуваат. Одиш по улица, те прска. Викаш, Марше, мора да го решиш овој проблем. И као сите проблеми, не го решив овој. Е така, идеме на тројка. Огин бабе љуто. Овој вториот не беше толку љут, искрено, помалце ми љутеше овој од овој. Е, па, не знам, значи, или ме навикнавте со овој, па. А, така? Нагоре, надоле. Колку можеш да се спасиш. Ни јазикот не го видел залчето, а ти веќе чадиш, Марче. Косата ти побелува, видот ти се намалува. Вака или онака, братче, ќе го јадеш на лепче. Ќе го ја. А чекај, ќе прогледам после овој, не, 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 ќе поцрне коса. Па не е многу љуто, бе. Абе, чекај, на прва, не. Ама ја така си се тешам. Шо? Почнав да осеќам жештината, да. Ама почна да ме пљукаш. Е, па тоа доста не можам више да контролирам. Почнав ти љути пљукангата. Стварно, сега ако те пљукнам у око, братко. Ќе те оќоре. Марче, освен тоа што пљукаш кога јадеш љуто, која супер моќ ја имаш? Да не гледам ништо околу мене. Да не гледам, да ги исклучам сите сетила кога е потребно, освен рецепторите за љуто. Полесно ти е така? Па да, низ годините тоа ме научи, мислам дека тоа е мојата супер моќ. Ако ме прашаш која супер моќ би сакал да имам, би сакал да бидам Вулверин. Вулверин? Да. За влакнест да бидеш? Неговата, да, и влакнест и со ножевете. Со ножевете, да. Сакам уствари да моќ ако ме пукаат и тепаат, нели, да можам одма да закрепнувам. Чекај сега, тоа е Вулверин? Па, вајда. Комбинација. Плюс со ножеви. Четворка. Ќе работам у кујна, можеш да замислиш како ќе мачкам тука. Ќе го јадеш. Ете, предлог за да го земеме за емисија, да ни сецка. Четворка, одиме? Одиме, брат. Гори ватра. Гори грло пуно плама. Ако не можеш да си помогнеш, кол, ало, ватро, газ. 193, вака или онака. Стај го тоа тука. Стај го 193 тука на маса, сега тоа со цевката големото. Сакаш сега? Да, големата лимунада. Големото дилдо. Знаеш што сватив? Кога гледаш од страна, помалку љуто. Да, вака кога централно ги чиваш, да. Корно, овде ми љуто, не ми љуто. Нема врска. А јас со хемороидиве што да кажам, вака? А, ти со твоите, јас со моите. Јас сум постар од тебе, чедо. Четврто прашање. Моите се полабави. Чекај, малку. Да се зорна, чекај. Сакам да плашам. Што им става тебе на овие? Марче, кога сме кај плачење, раскажи го најлошото пијанство. Чекај, брат, да вратам способноста за зборење прво. Моето најлошо пијанство. За една нова година, да. Изгледа некоја семка касна. Не можам да зборам, ќе почнам да пљукам на сите страни. Еве и тука видов дека сум пљукнал. Така. 97-ма, нешто таква работа, за да се направам мангуп, сите дојдоа, а, не правеа живели со вино и со шампанско. Пукнав дека ја на екс, ја го дава предлогот, водка Смирнов Галанкс, ја удрив едно 700 мили, она, 10 мили, како и да доаѓа. Не можам ни да мислам да те. Пукнав во тоа и ми беше добро 5 минути и после тоа готово. Крај беше, ама бев три дена после болен, не знам. Се заебав, требаше да идам да ме... А правеше глупости или не? Кои глупости, умрев таму. Умрев на 24 сата, не знам како, никој не му беше гајле, брат, се разбудив по враќаници другиот ден. Се надевам дека нема да добијам нагон за повраќање до ова, брат. Ау! Идеме на петка, Марче. И грлото ташке. Ајде, идеме. А? Чекај, ова беше четири, не беше ова пет. Не, не, не. А, не мислев дека петото каде ме викам. Уџум, бабуш. Ајде, бабуш. Само што ќе го мириснеш, сакаш да фатиш џенем. Ниво на Не ќам да го мириснам. Ниво на издржливост, биди маж. Ајде, кој маж на музлите ли? Немој да фатиш уџум. Ајде. Ајде, еј, значи кој овде нешто ме стиска? Чекај, чекај малку. Сега ти отвори сите. А, крики. Ау, тихо ми се јавија, брат. На здравје. Не, само од страна. Уџум бабуш, а? Ај. Ај сега вака, знам дека имаш девојка. Убаво е, више не знам дали ќе. Не ми ја игнорирај темата. Ако ти отвориме пребарувач сега на Хистори. Добро. Што ќе излезат првите три работи? Чекај да ми текне која мањачев сега последна, проверував некоја, ми излезе порно глумица на Ја мислев некој од кај нас ќе кажеш. Не, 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 немам од кај нас. Па ќе летаат од добри рожи. Немам од кај нас, ќе ти искочи тоа, значи не ми текнува типката, кај нешто ја барав, некоја ми излезе за порно глумица, нешто што читам, нали, успут да видам. Чак, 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 ја проверив, Images, одма. Ако си ждригнеш, не љути толку. Абе, кој е, сега ме да мислам сега више. Мене ме страв дека ќе се излигам овде, озбавам, потсеќам како почнам да течам од овде, од нос и од очи, да, де. Малце, само мрсучи. Да, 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 не е страшно. Страв ме се и да. Чекај, порно глумица? Второ? Порно глумица, X Videos, порно страна. И трето ќе ти искочи што друго. Литература, значи, си пратам секогаш, нормално. Да, и временска. Тоа се. Славчо од Еден ТВ. Да, тоа тие ќе излезат. Нешто временско некој ти е AccuWeather, ово, не, и тоа што ти кажам. У последниве 24 сата. За на вештачка карпа, AccuWeather, а? Дали ќе врне внатре? Да, дали внатре ќе врне, па боа. Ај, шеска. Спремен? А? Леле, ми да се откажам, ама нема. Абе, на пола сме. Па баш дека сме на пола, на пола. Можеш повикај пиво. Не повикувам ништо сега, ајде. Или млеко. Млеко, кога ќе повикам, млеко ќе биде тоа. Чекај, диареа форте. Ај, касни го, па ја ќе Не, не, кажи ми, кажи ми. Гори на три места. Во уста, во стомак и на оспух. Опасно при вршење на голема нужда во природа поради настанување на пожар. Брат, знаеш дека по четири пати на ден идам у веце, ќе те убијам за ова. Задолжително апарат за гасење, еве го тука, ако сакаш кажи да го активираме. Сите ќе знаат комшиите, од сега знам ставот каков ќе ми биде, ваков, со ноџињата, ќе мора ваква шолја да си најдам, за ноџињата да ги протнам од доле вака све. Да! Иначе ова е зеленко, да знаеш да те асоцира на Ове, да го испушаме болјата. Да го чвакаме. Не, убаво, ова има некој чмек, што има ова плюс? Не пише. Све има тајни зачини. Няма, няма. Ја! Како змејот од Game of Thrones се осеќам. Тргнете све запали во околина. Ја, да. Со заточите. Запалиш. И мене. Страх ме да се избришам, да не сум добрел. Не, леле, ќе проверам стварно дали сум. Ќе ти кажам, ама. Ау! Мирисни? Сега да направиме нешто после за крај, ќе направиме нешто за крај. Што е тоа што го одложуваш цел живот? Како? Што е тоа што го одложуваш цел живот? Што е тоа што го одложувам цел живот? Па, одложувам да се зеам све, да се женам. Како да се земеш? А, да се женам, да, све одложувам, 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 одложувам со години, да се оставам. А зошто? А зошто? Не. А, што ја бе, ова ме отре, ти ми се така. На семка е ова многу пука. О, да. А, ова стварно ќе пука и утре, ле, ле, диареа форте се вика. Зашто го врска нема, бе? Не бев созрен до скоро. Така, сега се чувствувам посозрен, да. Е, леле, ова се вика Ифрем Топоз. И мислам дека доаѓа времето, брат, дај да ги јадеме. Еве, брат, ништо, и за готово, ќе се го убијам. Сакаш да идеме на следно? Оу! А? Ајде, барем вода. Чекај, малце да Ајде, барем вода. Да, ајде, барем вода. Ај, барем вода. Ако си ја вратиш назад, не ти се рачуна дека си ја пил, да знаеш. Види, пија после љута вода да те. Покрај љуто ова и со љута вода да те. Чекај малце. А? Нема не ти љуто? Ќе се соблечам гол до крај. Лапни па пробај да не се наљутиш. Пепел грло, гори душа, ги буди демоните во тебе. Љуто, нек си ебе мајката, бач. А? Нек си ебе мајката. Ај. Брат, ја не те гледам више. Ја. Ке пробам следното. Не да дека бе. Ке пробам следното на опако ќе го. Си врати во нос. Не. Само голтај. Голтај побрзо. Гудај, само гудај. Ни капка да не остави за да. Тоа знаеш како се вика? Сув го зимаш, сув го враќаш. Оу. Марче, имаш само еден кибрит и влегуваш во просторија со една свеќа, една печка и една гасна лампа. Што прво ќе запалиш? Влегувам во една во просторија со што, со едно шкорче, со што? А, ми не можам да те слушам, брат. Вака само вака го правам. Не ме љути. Се заеба. Ми влезе. Значи влагаш во просторија со еден кибрит, имаш една свеќа, една печка и една лампа. Печка да палам. А кибритот нема да го запалиш прво? Ајде, ме заеба. Ова не е фер, на љуто ме фати. Идеме со касни си, умри си. Разбори ја душата и умри си на раат. Одличен иновативен вкус за самоубиство на креативен начин. Дај. 10% попуст на погребална опрема од Стојче гробарот. Вака или онака ќе го јадеш. Ај, брат, до осмица сме, да. Ајде! Нема да. Значи, кога овие почна ми пренесе. Сигурно не сумира двете, бе. Така вика. Мене ми се лоши. Мене. Една минута молка. Ај, чекај, брат, не се За сите паднати борци. Ја не јадам од следна емисија, ја да знаете само. Следна емисија обичен најврв, нека ти на мачка, брат, и глуми само. Следна емисија ќе те викнам тебе ти да јадеш, ја ќе ги поставам, брат. Да, да, се требаше така, стварно. Прашај, Марче, пукај. Кој дел од телото го чувствуваш за најубав, а кој за најгрд? За најубав го чувствувам, се од него ја отравна сум. Треба да отворам устата поише до. Ја не го осеќам јас добро. Мора дефинитивно да кажам дека најубав дел од моето тело. Семка низ нос ми искочи. Леле. Ау, можам две да кажам. Во задње време торзото и тоа што следува под него. Ми вика, така, задоволен сум. А за најгрд? Или најубав торзото, а за најгрд што следува под Па него? Може така да. Шупакот. Не знам што. Да. Тоа не знам што кажам. Брат, више не мислам. Што сакаш, сега можеш да ме прашаш. Окей. Ау, што е окей, ништо не е окей. Работата ви е бе за против пожар и се опрскаат. Леле, ајде се две се. Моментот кога не знаеш како да си помогнеш и каде да се обратиш. Добро. Извика ја тајната лозинка Хилфа со немачки акцент. Хилфа. Хилфа! За вистинските мажи кои не се срамат да викнат за помош. Вака или онака ќе го јадеш. Ај, мач. Еј, почнав да се лигавам неконтролирано, брат. Леле, брат. А моето има поише семки, знаеш. Ајде, земи. Немој се денес канал, знаеш. Не прави ништо ново денеска. Не умрем, бе, брат. Не, дека љути од тоа, така? Кој е продуцент на ова? Да го спрцам со носен искачање. Дај, кажи, дај, кажи се за радио емисија, дај. Што ти кажам? Во движење се вика, иде на Радио Хит. Мрчам, зборам. Кое време? Од 14 до 17 часот, толку можам да знам. Е, гледаш дека се окей? И? Шо и бе, брат? 3 сати трае? 3 сати трае, во прайм тайм, да. Не зборам за, ги офаќам темите од балканската естрада, дел од нашата и светската. И мрчам. Ти си го правиш концептот? Да. Колку време ти трае? Ти ја почна пред колку време? Пред месец и пол. И како ти е? Одлично. Да, еј, луѓе. Идеме на десетка. Не знам дали сега почнам да се мрцулава. Јас ја испив вода, само да знаеш. Ле. Ќе го јадеш. Шифра ерор, Марче. Да, режиме га. Драго ни е што ќе пробаш од нашиот омилен вкус, ќе те памтиме по убавите моменти. Амин. Абе, ова легално е. Да? Легално ли е ова да се малку љуто? Ај. И температура ќе качам. Ај за задњата. Се тресам. Смиза. Не, ќе го ударам за него. Мене цела пиперка ми стага. Готово, после оган да бљам. Значи, не лошото што додека го јадеш, не е толку и знаеш дека моментот кога ќе го голтнеш, тука више наебо све почна да го. Е, на телевизија си колку време? Селјачке. Колку време си на телевизија? Тоа рачунав пред некој ден дека оваа година направив 20 години како сум на телевизија, од првото мое појавување во Волшебник емисијата. После идеше Дај побрзо. Да. После Дај побрзо, да, Тротоар заедно што работевме во меѓувреме, не знам, не се сеќавам. О, и последно сега работам квиз. Листа за 300 на сите. Забавно, брат, интересно. Запознаш нови луѓе, само не ги заебаеш вака. Им даваш пари. Им даваш пари. Иле! И последниот предизвик. Ај, уште ли ба? Нема јадење више. Нема јадење. 60 секунди. Треба да ги најдеш овие шест зборчиња овде. Секое зборче ти носи по 10 поени. Пенкалци имаме некој? Маркер. Маркер. Време тече. Ја плачам. У, ја плачам. Сега. Ау. Може така, ми е. Па, овде гледај ги. Да, да, добро, че. У, у. Не, не, ја не можам да зборам више. Ау, не можам да ги очиве ми се насолзени. Инаку, од скоро време ќе ги имаме во продажба ајварите. За сите гости кои што сакаат побрзо да си отидат. Така што, сите детали ќе ги имате на Машки свет. Марче, мисли, Марче! Леле, нема нигде да се чепка со тие руците. Маски свет, а машки свет бараме. Ајде, маше, машко. Брат, уште 20 секунди имаш. Машки, знам, нема везе. Вода ќе ја на пола ќе бидеме, тоа е тоа. Пи, брат. Што сакаш, преј. Кај си, бе? Не можам да мислам, ништо не правиме вака, Марче, а? Три, два, 50% учинок. 30. 50% учинок. Еве го. Ау. Гори ватра. Тести си, а не. Машки свет, си стало, бе? Машки свет, опашки, бе. Види, машки свет. Машки свет. Ако го читаш од тука. Машки свет и љуто. Не ги погоди сите други. Хилфа, ќе го јадеш и пиперка. Ова беше Марко Новевски во првата емисија од Ќе го јадеш, а вие стиснете subscribe на нашиот канал и се гледаме со некој нареден гости. Марко, толку што ништо не зборам. Чао. Долго идам да си умрам, не. О, сега може да пиеме, така? Да. Ла.